Повторно заменик министерката кажа дека има можности за пријава, за алармирање и така натаму, на нешто сакам да укажам што не е врзано за неа. Да одеше овој закон тамо каде што му е место, како што пишува во одлуката за надлежност на комисиите во транспорт, врски и животна средина, ќе беа присутни тамо и претставниците на Еко коалицијата и ќе објаснеа зошто наместо заговор против воздухот треба да направиме алијанса за воздухот, но знаете што оди овде веднаш, сега станав свесна одеднаш, веднаш? Постапката од три дена за усвојување на закони под европско знаме. Е, тоа е веднаш. Е, тоа не смее да биде веднаш, туку да оди во редовна постапка, па дури и со расправа. Е, кога усвојуваме веднаш, тогаш брзаме и грешиме. Ама брзаме не во пресрет на заштитата на животната средина, туку во пресрет на заштитата на нечии олигархиски интереси. Ќе гласам, значи, за овој амандман, бидејќи е во функција на заштита на животната